Нов рейс, нови откритија. Откако разрешениот поглавар на исламската верска заедница Сулейман Реџепи го прогласи коронавирусот за мртов, неговиот наследник Шакир ефенди Фетаи го оживеа. Оваа болест е вистинска, затоа што сите компетентни органи потврдиле во целиот свет дека оваа болест постои и многу е опасна. И нема шега со оваа работа. Ние сме верска институција. Ние не сме компетентни да зборуваме дали е вистинска или невистинска. За разлика од неговиот наследник, Сулейман Реџепи го погреба вирусот. И да знаете дека ковид-19 можем слободно да го прогласим дека е умрено од денеска, со оглед дека ние ја победивме и заради тоа сме тука пред овај Бејтула, пред џамијата. Новиот рейс вети транспарентност и соработка, но сепак не ги откри причините поради кои беше разрешен Сулейман Реџепи, ниту пак упати осуда за неговите постапки во минатото. Во изминатиов период, исламската верска заедница ја следеа одредени афери за финансиското работење, како и за како со неа управувал претходниот рейс. Антикорупциска најави дека ќе бараат одговорност од раководството на Централниот регистер, бидејќи од ИВЗ 5 години наназад не е поднесена завршна сметка, а раководството не превзело ништо околу очигледното кршење на законите и процедурите.